Во денешниот стереотипен автомобилски свет постојат само неколку производители на кои сите капа им симнуваат. Еден од нив е Пагани, кој си ја обележува 25 годишнината од својот прв модел Дзонда. Во таа чест, групата студенти на Европскиот институт за дизајн ИЕД креираа концепт со кој се одава почит на овој еден од најекстравагантните автомобили последниве децении. Нивната идеја е отелотворување на спој на класичните елементи од наследството на Дзонда со смело и спортско изразување на современоста во која живееме. Изработен со многу внимание и стилска перфекција, овој концепт, наречен Алисеа, ги следи линиите и пропорциите на оригиналот. Визуелната врска со Дзонда и во помала мерка со Хуаира е јасна, но сепак се забележуваат напорите на младите дизајнери да ја задржат површината на каросеријата што е можно почиста. Тоа посебно доаѓа до израз со отсуството на било какви странични отвори за воздух, карактеристични и неопходни за возилата со централно поставен мотор. Но тоа не значи дека Алисеа се префрла на струја. Доколку ова не беше само дизајнерска студија, погонската сила и понатаму ќе ја даваше AMG V12 агрегатот. Привлечноста на креацијата предизвикува реакции распослани меѓу мноштвото фалби и едно едноставно прашање: дали Пагани ќе го изнесе овој супер автомобил на патиштата?